дај како што кажа Марче, сме подготвени, јас да, поприлично соодветна опрема. И сега каква за... комбинација сме за... мислам. Две-три пози, малку импровизација соодветно. За јога, а ова е соодветно. Марче како ќе ми асистираме и ќе покажеш една поза. Именно. Заради тоа што досега имаш практикувано и тоа како што збореше сега со нашата следна гостинка инструкторка по јога со Билјана, дека аштанга јога имаш практикувано, а тоа е некој малку потежок. А да речам, било како една спортска гимнастика во комбинација со некој да речеме такви фини постулати. Имаш искуство, па дури во овој аутфит може да направиш една поза од овие полесните, да речеме, или за оние кои што можеби се нови во светот на јогата или сакаат да почнат да практикуваат јога, па ќе се запознаат со едни од па и најпознатите пози кои што ние ги одбравме, а одбравме три пози и тоа е позата дрво која што сигурно сте ја забележали и можеби сте ја направиле, позата воин 1 и воин 2, едни од попознатите и почесто практикувани во јогата. И сега може да почнеме со едно објаснување да речеме која поза за што е и верувам дека после ќе имаме реакција од Билјана за тоа дали добро сме ги направили или дали добро сме го сфатиле вистинското значење, но ќе се обидеме да тоа го изведеме како што треба. Вака, бидејќи ти си соодветна со патичиња спортски, сепак вака ќе направам, ќе ги собојам ја чевлите, бидете така. Аха, добро. Ние ставивме јога мат, кој што е неизбежен се разбира додека практикувате јога, но соодветно на условите не се собувме боси, но затоа еве Марче само иницијативно тоа го спроведе. Сега ми текна дека ќе се извалкам, да. Дека нема да можеш да го направиш како што треба. Добра. Сега ќе правиме двајцата дрво. Позата, да, ќе биде синхрониситет со инсертиве? Да видиме. Ќе биде да, тоа сме да договорени со колегите од режија, само сега за да застанам јас да го направам тоа, Марче, морам јас да се собличам. Ајде. Па така и треба, така нели? Па дека сме договорени да не се завлакаме. Да. Еве ни го, значи сега идеме, всушност ова е една од главните пози Билјана, така? Значи ова е дрво, балансот. Тоа се да. Практикува вака. Вака, да, и тоа и на лева и на десна страна и вела дека оваа поза која што ете како можете да видите со десното колено на кринато десно колено поточно и со стапалото кон внатрешноста на левото колено и рацете со дланките споени во правец кон небото, што би значило еден одличен баланс за оние кои што го вежбаат балансот и практикување на добро дишење. И сега другата ги почнавме во обратно јасити, но како и да, мислам дека добро ги правиме, барем приближно дали требаше да се, требало да биде. Дали требаше ногата премногу да дое на надесно? Да. Вака, значи, треба, сепак, да треба да е вак, значи да. Добро. Вака и вака и со рацете нагоре. Значи тоа не е позата дрво која што е една од попознатите пози. Да. Следната поза, ова е на лева и на десна како што можеме да видиме од анимацијата и рековме дека е добра за баланс и за дишење. Дишењето е особено важно кога јогата во прашање. И за тоа ќе збориме со Билјана, а сега не е следната поза воин 1. Воин. Воин 1, ќе треба да правиме еден по друг, Марче, значи, еден после друг. И тоа значи дека треба да ни биде коленото десно напред, а левото... Десно колено напред, така? Десно колено напред, а лево колено... Само мислам нека... Е, вака. Е. И не знам дали ногата бидат... вака е Билјана? Треба да ни бидат нозете вака, значи, исправени, поточно, раците и раците нагоре, исто кон небото. Само тука дланките, веројатно, не се споени, тука одвоени. Да. И тоа се надевам дека сме го погодиле. Ама тука сме нека лаган, добро. Имам инструкција од Билјана, двајцата, да, треба да биде права ногата, затоа што во Warrior 2 ние треба да биде малце поискривена. Ке видиме што сме научиле. Е, добро. Ова е, да, значи... ти беше правилно овде, да. Да. И се видиме со последната или третата поза. Чекайте, сега да ги видиме малце во добро. И па ќе се подсетиш, Марче. На 45 степени, така? Да. Добро. Значи, вака. Да. Инако... Се не знам колку, вака степени, ова е ва? Значи вака. Да. Е, ова треба да изгледа некако вака. Значи, 35 степени да не бидат нели нозите или аголот на, на ногата, како ќе му да стапалот и раците да бидат една напред, една позади, да. Со... Па добри сме. А, вака. Добро. А вака и препорака да, нели вака малку се ги движиме, за да може да се стегнеме како што треба. Да. Што е? Палецот на левата нога што се напред. Аха. Палецот на левата нога напред. А така, добро. Ете, имаме инструкции. И
мислам дека колку толку добра работа завршивме, само три позиви, реално тоа е. Едно три поглавните можеби позиви во Јувета. Да, реално тоа е можеби најминимално, но добро за презентација или она која што беше наша цел, а тоа е најава на нашиот следен разговор и нашата гостинка во студиото, јога инструкторка Билјана Пешева, со која што зборуваме за оние настани, голем број настани во месец јуни со кои што се најавува, а и добро ќе се одбележи меѓународниот ден на јогата. Останете со нас. И попутно изменил мир, сделав его безопаснее, спокойнее и лучше. Гласность и перестройка, он открыл свое правительство, впустил свободу в свою страну. Промените предизвикани од еден човек, одекнаа низ целиот свет. Тој беше архитект на гласност и перестройка. Советската империја се распадна, а тој беше осуден од собствениот народ. Документарен филм за Михаил Горбачов, еден од највлијателните личности во минатиот век. Рајот на Горбачов. Во сабота, во 19:15, премиерно на Телма. По победата на неговата прва професионална бокс борба во Кафес, во Фейрплеј ни гостува Роберто Ацковски. Боксот во Кафес е доста популарен спорт. Ние сме со ММА ракавици, ние сме со бокс ракавици. Тоа ја имав доста тежок противник, а сепак он беше домакин, каде што имав поголем притисок од него. Пукнати ребра, пукнати аркади, но тоа е дел од спортот. Тоа не се никакви проблеми за нас. Кај нас се работи за слабење стално. Значи ние слабееме со вагата. Со вагата, значи ние пред јадење, после јадење ние мораме да се качиме на вагата. Гого, он ми помогна многу. Тренирав на Мајами заедно. Јас не се пронајдов многу во Америка. Сепак Европа беше таа што ме влечеше повеќе, Македонија беше таа што ме влечеше повеќе, личноста која ме мотивира секој ден, мојата девојка Анастасија. Кога ме гледа. Анастасија како гледа борби вака? Да, со чашка виски. Гледајте ни оваа недела во 16:15 на Телма. Многу поводи, многу поводи, еве со Билјана тоа го дефинираме. Јас останувам во мојата спортска опрема, прилично верувам со одветна за јогот, инако не знам што е баш да речеме конкретно она која што треба да се носи додека се практикува јога, ама ќе стигнеме и до тој дел, Билјана. Веќе неколку пати се најавивме со Марко, Билјана Пешева, инструктор по јога, основач на Healthy Yoga Studio и ми рековте обучуваш тренер и велнес коуч. Повеќе титули кои што треба да ги споменеме, се со цел да она која што го зборуваме се разбира биде како да речеме поддржано или од некој кој што е стручен по тоа, кога јогата во прашање, вие сте навистина стручни и затоа сметавме дека денеска ќе биде одлично, одличен повод имаме, но ќе биде и одлична можност да зборуваме за сите настани и активности кои што ги имате во месец јуни, повод и за настаните, јубилеј и дополнително меѓународниот ден на јогата. Па ќе почнеме со ред. Така, ви благодарам многу. Најпрво одлично вежбавте јога. Особено сакав да кажам за првата вежба дрво. Знаете ли дека доколку сте многу лути, значи ако тоа беше супер прилика и за гледачите, доколку се налутиме многу, сме жестоки внатрешно, доволно е да седиме една минута во позиција на дрво. Целосниот мир ќе се врати, бидејќи за да задржиме рамнотежата во таа позиција. Всушност мора да го рамнотежиме дишењето, да го смириме умот и навистина за една минута може да излеземе од таа лутина. Кое што во нас, така да таа е многу добра вежба за таков момент, се разбира треба да ни текне, кога сме лути да застанеме во дрво и другите да не им изгледаме чудно во тоа. Да, но и да имаме трпение да го направиме тоа, бидејќи лутината знаеме дека ништо не ни се прави ако сме лути и дека ништо и не ни текнува во моментот. Во лутина сте виделе човек да лежи кога е во лутина? Не, не тој да. Стануваш и оган во тебе. Да. Така да тоа е еден, оваа позиција, да речеме, е убаво за да се одлутиме. Исто така, кога човек е лут, може да легне во лежечка позиција. Или, со самото лежење одма ќе се смири, односно ќе му треба време или да се бори со себе, па да се смири, или да се напие ладна чаша вода.
мали трикови да. На големите йогини, на модните йогини. Да, баш ми милете што можевме имаме можност ова да го искоментираме. Одбравме три пози кои што беа анимирани и те покажуваат да. Како и на кој начин за оние кои што сакаат да се занимаваат со јогата, апсолутно дека тоа се вежба, односно се учи преку самото вежбање да. За сите тие пози или позиции кои што треба да ги направиме. Да, секој доаѓа заради различна причина. Некој доаѓа заради тоа што сака да го зацврсти телото, некој доаѓа заради тоа што има проблеми во телото, има некакви поминални за некакви болести, операции и така натаму. Некој сака душевно да се смири, емотивно да се стабилизира. Така да секој тргнува во јогата од различна причина внатрешна. И заради тоа различни типови на јога повеќе на различни луѓе одговараат. Да. Така да вориете човек да тргне по кој пат сака, кој што на него ќе му донесе внатрешен мир и баланс, кој што е всушност крајната цел на јогата и причина заради која што човек треба навистина да тргне по мене на тој пат за да си го најде својот собствен мир, бидејќи тоа е мирело за среќа и внатрешниот мир по мене. Така е, а верувам и по многумина или многумина да. Би се согласиле на ова. Се повеќе или поголема бројот на луѓе кои што сакаат да практикуваат јога, веројатно вие сте сведоци за тоа, не со вие минати 10 години постоење, како тоа од година во година веројатно се така. Зголемува како интерес и тоа е добро, токму заради тоа што можеме да го најдеме внатрешниот мир, но можеме и да најдеме еден баланс помеѓу духот и телото или и така смирување е. На умот, како велиме, и секогаш ли во одредени ситуации кога сме учени се одредени предизвици да знаеме како со начинот на дишање всушност да се смириме. Она кое што го јас би сакала да кажам дека еве 10 години оваа година славам овие денови всушност е 10 годишни на јубилеј од Healthy Yoga од кога почнав да држам да давам јас часови, нели како инструктор. И навистина деновиве кога размислувам кога поминаа 10 години, навистина тоа е еден голем период полн со разни активности, настани, 18 йога ретрити имам направено, многу програми, онлайн програми, програми во живо, ги користам техниките на психологот Филис Кристел, кои што се вклучуваат длабока работа на себе преку медитација и одредени симболи кои што се користат. Еве, овој викенд ќе го имам тој семинар со техниките на Филис Кристел и семени консталации. Како сакав овој месец јуни да ми биде исполнет со активности, нели го славиме животот и славиме грижата за себе и своето физичко, психичко, ментално, емотивно здравје, значи се грижиме за себе, за да може секој еден кој што сака да дојде на некој од активностите кои што се случуваат во овој месец. Не знам дали знаете, ја секое утро држам утринска онлайн йога намената за луѓе кои што одат или пред работа од 15 до 7 до 7 и 10, 20 на минути. Йога за енергизирање и стабилен влез во денот кој што доаѓа. Тоа е во овој месец јуни тоа се случува. Така, и се ме интересира колков е интересот на луѓето кои што пред работа сакаат, имаат време да го направат тоа. Значи, треба да станат, да се разбудат, да се расунат, да се уклучат онлайн, да го извежбаат сите тоа и потоа да продолжат на работа. Многумина ќе најдат безброј оправдувања дека не е можно, но... Во летните месеци, лани исто тоа го практикував, два месеци, во летните месеци огромен е интересот, заради тоа што порано се разденува, заради тоа што тие кои што работат посекако стануваат порано и тие 20 на минути ги губат на кафе, на или едноставно полека се дома. Со теку во летните месеци навечер се намалува бројот на учесници бидејќи е топло, сакаме да шетаме, да излегуваме и така натаму, така да навистина мислам дека искрено интересот е огромен и тие 20 минути навистина убаво ги сетираат. Имаат ефект. Значи. Имаат ефект, ја имам многу нели што ми пишуваат луѓе како било, што било и така натаму. Еве денеска една учесничка ми напиша: "Господа те благослови." Тоа ми беше многу интересно. Така да во секако е многу убаво, но освен тоа, нели славиме 10 години од Healthy Yoga и 10 години оваа година е од меѓународниот ден на јогата, игра на случај, сме почнале во исто време. Два јубилеја, да, значи. Од кога е воспоставен во Обединетите нации, меѓународниот ден на јогата е на 21 јуни. Меѓутоа, нели иницијативата за организирање на настан кој што ќе биде на ниво на Македонија ја има индиската амбасада за Македонија кој што се наоѓа нели во Софија. Така да индиската амбасада во соработка со јога друштвото од Сурија од Струмица, они заедно го организираат настанот и се организатори во 4 града во Македонија, ние во Скопје нели Healthy Yoga и другите јога друштва и јога учесници, секој што сака здрав начин на живот
го поддржуваме. Значи, ќе биде во 4 града. Во Скопје ќе се одржи на 18 јуни, во вторник, во 6:30 во градскиот парк. Меѓутоа, од задната страна на градскиот парк, каде што се наоѓа летната сцена Лепеза, нели се влегува од страната на Александар Палас, тука има паркинг, има многубава сцена, летна сцена, таму ќе биде настанот. Додека во другите градови, во Охрид, Струмица и Битола, значи во Охрид ќе биде на 16 јуни, вака редоследно, значи Охрид е пред Скопје. Тоа ќе биде во недела во 9 часот на локација наутро, да. Во 9 часот наутро, локација кај Војскана Еван плажа, веројатно тоа во Охрид точно знаат каде. Потоа следниот ден веќе во Битола на 17 јуни, исто попладне во 18:30 кај офицерскиот дом и после Скопје кажавме на 18 јуни и по Скопје доаѓа Струмица на 20 јуни. Во четврток во спортска сала Димитров Влахов во 18:30. Значи сите се попладне, вака полесно да запамтиме, само во Охрид е во 9 часот наутро, да. Значи тоа се прекрасни настани бидејќи јогата обединува, нели не враќа во центарот, но истовремено не обединува со се околу нас. Мислам дека е одлична прилика оние кои што ги интересира да дојдат на настанот на обележувањето. 10 годишнина од меѓународниот ден на јогата, а додека Хелти Йога на 23 јуни ќе прави прослава со торта и со јога часно отворено во природа. На 23 јуни тие информации ги има на Хелти Йога страната, така да оние кои што сакаат да дојдат на било кој од настаните може да погледнат, да отворат таму. На Facebook страната се сите информации, на другите се уште не сум стасала да ги објавам, така да таму може да погледнат. Одлични поводи, односно два јубилеја за да може да се организираат вакви убави настани, особено нели кога зборуваме пошироко, односно во повеќе градови нашата земја, токму по повод меѓународниот ден на јогата. Имаме видовме видео, кое што е ваше видео од вашата Facebook страна и Instagram, на јогистки или оние кои што се делат вашите часови, кои што практикуваат јога, но во случајот на пла и ова е време кога веројатно ќе ни се, ако не некој друг пат, летово може би сигурно ќе ни се роди желба да ете практикуваме малку јога на плажа. Времето тоа ни го дозволува, можноста таму каде што ќе бидеме веројатно исто така. И тоа е јога во природа, рековме дали на море, дали на планина, дали во парк, секаде каде што има можност да се практикува јогата и тоа вие го правевте. Да, јога активните одмори, јога ретритите, повеќе се кај мене јога активни одмори, бидејќи имаме сплет на активности кои што подразбираат нели нурнување во себе, но истовремено и нурнување во тоа што ни се случува околу нас. Е сплет на јога активности во комбинација со лична работа на себе и тим билдинг активности, каде што ќе мора да се вмрежиме, да комуницираме со луѓето кои што не ги познаваме и е толку многу успешна, како да кажам, успешно сценарио. И ве сега се вративме крајот на мај, бевме во Кират во Албанија, група од 45 луѓе кои што на вистина прекрасно ги видовте видеата, прекрасно си поминавме. Ако може уште еднаш да ги видиме видеата. Имавме јога на плажа. Видете наутро најдобро е да се вежба наутро или навечер јога на зајди сонце или на изгре сонце. Дали сме во планина или сме во на плажа или сме во природа, секој пат треба да се искористи тој момент. Но кога се оде на вакви активни одмори, освен тоа што ја добиваме, го добиваме бенефитот од вежбањето на јога. Нели го добиваме бенефитот од тоа што запознаваме и комуницираме со луѓе кои што се надвор од нашата зона, ние сите сме во некоја своја зона и многу ретко кога што сме повозрасни запознаваме нови луѓе. Да. Ова е одлична прилика да се запознаеме, да се спријателиме, да се отвориме, навистина многу бави пријателства се создаваат на тие одмори, но исто така имаме и многу игри применува, многу активности кои што ги тераат луѓето да размислуваат, односно да најдеме начини како да не бидеме фиксни во својот живот само да нели во својата зона да сме, туку да направиме чекори, да излеземе малце надвор таа зона, нели излегување од зона на комфорт. Да. Слушно затоа што надвор од таа зона ни се случуваат чудата. Се случуваат чудата на внатрешно отварање, на можеби нешто што ќе не инспирира, поттикне. И е, тоа е процес кој што треба секој од нас исто така да се грижи за себе на таков начин. Да, ете, мислам дека одлично го доловивме тоа кое што вие секојдневно го правите, но и истовремено што всушност значи и каква благосостојба за нашето тело, но и за квалитетниот начин на живот го предизвиква токму јогата, поточно сите тие ефекти кои што можеме да ги осетиме по извесно време. Сме зборувале во минати прилики кога е вистинскиот момент за започнување, после колков период нели се забележуваат првите резултати, односно како можеме тоа да го почувствуваме, па кој тип на јога најмногу одговара, како што споменавме и верувам
верувам дека во консултација со вас сите оние прашања и дилеми кои што ги имаат оние кои би сакале да започнат со практикување на јога ќе можат да ги добијат, а она кое што ни останува на сам крај да го препорачаме или да ги поканиме да ете уживаат јога во природа, да се одбележиве на овие во овие градови, секој во својот град и во Скопје да може заедно да практикуваме јога и да го прославиме меѓународниот ден. А ви посакувам успех и уште многу години постојање. Благодарам многу, посакувам исто и на вас успех и гледачите доколку се заинтересирани слободно да дојат на некој од настаните чисто да искусат, да видат, можеби ќе им се допадне. Благодарам. И тука завршуваме со овој убав разговор за јогата и зона која што не очекува во претходниот период. Го завршуваме денешното издание на Утринска на Тилма, во едно така прилично спортско издание, иако јогата во категорија на... не е спорт. Не е јогата спорт. Не е спорт. Йога... Јогата се затоа што единствено се надпреваруваме со себе. Односно треба да се наблюдуваме себе си, а не другите. Така да јогата не е спорт. Спорт тука е, нели, Баш поглед кон себе. Да, но ги добиваме ефектите исто како кога спортуваме и некој друг спорт, да речеме. Да. И физички, и психофизички. Ете, тоа е за крај. Ви благодариме што бевте со нас. Останете на програмата на Тилма. Имате убав ден. Почитувајте ги препораките за разбира во овие топли денови со надпросечни температури.